Ai сега за сериорските првенства на Македонија. Тука беше многу интересно, тука беше Васе Апостолов, покојниот Гањо Штеријев, и тој беше добар, и сестра спортист, и ракомет играше одлично, играше за Работнички во прва лига. Данчо, што се вика? После, Данчо, Јанчуле, па Грицко, Михајловски, па Драгар Јовановски. Кој беа други, имаше уште? Од Ниш беше еден, Нишлија. Не знам дали уште играше Душко Саволов. Саволов. Да, бе, да, го имам и него Тепано. А таку беше прв тренер, прв тренер, или Никола, да. И тамо живеа во прво време. Никола, сину, првак беше тука и него го тепав после. Така да, првата титула ја земав на 16 години од Штеријев. Штеријев беше, он после од мене години на две мисла. Штеријев беше некој јак сервис, све неприкорнен, ама дал тоа го фати нешто, некоја нервоза, почна да удира јаки серии, па некој дупли грешки, ама пошто си играл три добиени, треба да изразиш бар 4 сета, 5, браде, и тоа се случи. И јас станам од тоа, не најмлад, Ганчо беше пред тоа, значи, млад, нов шампион. О, која година и после се редевме. Се редевме, негде 60... Втора, трета да не беше или подоцна? Не, втора, каде втора, пред... 60-та година тамо не. 60-та, да. 60-та. Тамо има баш у тоа новини. И... Добро, и јас те пратев, ама не можам толку години. Не, па кој ќе пам, да, да. И тука таа пам... генерација, почнавме. И меѓу себе, пошто имаш генерација, имаш и тренинг. Можеш да напредуеш. Он сака, ти сакаш, он сака, они сакаат. Да, и... И се ствара еден успон. Тој е рибалитет, успон, меѓу да, себе, Турка нагоре. Али, пошто сме ние уште сиромасни, стално сме биле сиромасни, например и у скијањето. Ние немавме лифтови овде уште, иди пешки, па после еден лифт ако има, па ова стаза, припреми ваму. Тука губиш исто со словенци, он ќе вози денеска 100 километра, разбираш, ти ќе возиш 5. И не може, исто сакам да кажам у тенисот. Нашите ни даат две топки, за тренинг, разбираш, и со две топки ти удри у мрежа или ова вот, па иди со... Губиш време само у собирање на топки. Собира, е, па пако, разбираш. И овој кој ќе бидем таму со 20 топки тренинг, разбираш, душа, сервис, кондиција. Сервис, сервис, нема... не прекину. Ако идеш ти, сервис и мерви, кој идеш, кој се движиш, кој трчаш, кондиција добиеш. Ако идеш да собираш топки, се одмараш, па иди, па одмарај се, па... И... Добро, против Штеријев ја освојуваш првата титула, после тоа кој меч вака го памтиш од тие финалните за првенство на Македонија за сериори? Апостолов исто беше добар јак и он има добиено исто републички првак. Не знам, Михајлов мислам нема добиено републички. Драгар Михајловски. Грицко. Грицко, да, да, нема он републички. Он стално беше у полуфинале. Мислам и едно финале две дали имаше, али првак не беше. После со Ѓуровски Милутин, тоа е легенда исто од старите, он беше да, најстар. И он у финале има играно исто со мене, изгуби 3-1. И, а со него неаме година дена да изгубено меч у дубол. Сите со Ѓуровски. Дека он добро игра на основна, не треба, а ја на мрежа и да, се слагавме многу и така да најдобар дубол бевме. Гачо се откажа отиде на рукомет и тука беше тие Јанчуле, ова, она имаше. После дојде овие нови генерации, Ноче, ова, Јовица, Лазовски, таму, потамо, да, овие... После Тошко Николовски. А? Тошко Николовски, Тошко е сега после... за печо со Тошко за финалето. Тошко... И последното тоа финале ми беше со Тоше Николовски. Он беше талент. Тоа 72-а година. Да, 72-а беше. Дека Тоше, мене ми дадува кредит од тениски клуб Јук, за да го земам ова, да го платам. Не толков кредит, него требаше една рата да платам, дека учество, разбира, тоа на 30 години го отплаќавме ова, тие ателија за шо беа.
и они ми дадоа тој. Да кажам дека овде ти е станот и ателјето на улица Партизански одреди. Да. И овде како да се наоѓаме во некоја прекрасна галерија. Доминираат иконите, ти си познат и заработувач, и сликар на икони. На икони и цркви. Затоа ќе кажеш нешто подоцна. Сега да завршиме за вечот со Тошко, ама се уфрлив јас да не го испуштиме и овој детал. И дека ја го тренирав Тошко, морав да му дам 100 часа. За да го испадам кредит. И од тој го направив Тоше шампион, што се вика. Разни, вели, ова, и скоро ќе беше некој особен, али у месец која почнавме, дал од респект малку, он затаи, разбираш? Али среќа што два или три сета игравме денеска и се стемни. Се стемни, ја водев 2-1 и требаше утре продолжета. Се прекинува, утре се продолжува. Продолжува. Мене ми дојде тој одмор убав, разбираш? Он ја кондиционал ваму таму и го тепав, и на крај која пошнав. Царе, могуќа лој, да изгубим старија, како ме фикал таш, чекај, пред него стој, после он беше шампион, беше, и професионален стана, и отиде тренер у Германија, и у Југославија добар беше. Значи имаш доживување од тенисот, имаш кипали? Ја имам најголема ранг листа у Југославија, 8 место. На ранг листа. Пилиќ Јованович, која бе уште. Тој ма... Франуваш два пути тој го тепа, он позади мене. Ама стана земјотресот. И не више слабо тренинг мамо тамо, а ја отидов кај другар Мила у Пула. Да, ем, ќе тренирам под Пула, ќе идам у Любљана на држава. И пишам му телеграма, таму потренирав малко, пишам телеграма дека возот ќе стигне са Бајле у Любљана, метните ме да играм поподне. Разбираш? Носач сум. Да. Осми носител. А девети е Франулович. А Франулович може да му се падне со Пилисо, а прво кола, второ, ќе падне негде, разбираш? Да испадне. И тој бабо из малите организации. Ме нема во жребот. Зашто? Ни си написал, пријављувам. Пријављувам, Саша, пријављувам, ми си написал. Ја ви напишам да ве знаете, попладне... шо треба пријавати. И за да ми избрша, да биде Франулович осми. Да. И така, и тоа ми... Да, и неавме тренинзи, студии ваму таму. У Софија играме викна, а, отидовме у Софија, Македонија, играме со Бугарија. Двомеч. Тоа е баш... пред земјотрес. Ден. Ден пред земјотрес. Или два дена. Ни играме ние, так, ја го тепам Јашмаков. После беше тренер овде у Скопје, дојде. И овие, како, и ја. После овде кога дојде, седе му капана, ваму. Абе, ја се чудев ти, мака со топката, ваму, таму, трчаше све, враќаш, вика, техника, убо. Ама пам, некој, сврши, вика, мечот. И после бугарите, мене пушти, не пушти, рекоа реванш утре дента. Мора да реванш, победи. Да, реванш. Мора Саша да изгуби. Да. И удри земјотрес. Е, тоа беше една трагедија. Ние седиме, пише у Софија, у хотелот, и само идат полици, транзистори се слушаат, навечер никој не спие. Пристап немаш према Скопје, никак, све блокирано. Ни автобуси, ни автобуси, нема везина. Слушаш толку едни причи, толку 10.000 загинати, не знам волку, имиња ги кажуваат. Неизвестно се, неизвестно си, така, тешка ситуација. Ноќи полици сме ишле, пуре дека таму и Скопјани доста беа. Чак третиот ден фатив некој автобус, ваму таму, се довлечкав до театарот. Кога видов театарот, стои добро, ај, видам на кај богата улица, добар да ретат. Театарот напукнат убаво, стои, нема, виш. Викам, шути, влага, оп, гледам куќата, не беше падната, цела раштрафена, али не е срушена. Луѓе нема ништо, луѓето кај Сајмиште, топло дека, таму распространале кој черги, кој мери. Да, и кај се таму, кај старо Сајмиште,
И тоа, нели, како од време на време, бум-бум-бум, кој ќе стресеше тоа земја за стотици земјотреси. Гадно, не можеше си. И си ги најдовме, моите таму, ваму, таму, друштво, гледамо, Деверско, мало немаше жртви сите таму. Куќите останат, имаме раздишени, да, така разбукани. Да. И така. Ја сега кажи нешто за Еврејско мало, вие бевте добро друштво таму и што се вели онака од разоно да почнавте пинг-понг, па стигнавте до вице шампиони на Македонија. Да. И ама интересно и театар многу го користевме ние. Тука дека тука беше таа улица, сите живеа глумци, пејачи, Ецо Серини, Петър Прискво, Тодор Николовски, тука Букан Димерски. Анче ми е колешка, што се вика, една година постаро. И сме растеле тука у уметничка атмосфера. И ја, всичко ми работеше у тоа, плачале убава дневница да статираш, статираш дневници, таа деца. Деца. И ја уште тоа е без рука. Бев негде 7 години изгледа, тоа изгледа, и имаше опера Зрински се викаше, Никола Шубиш Зрински, таа хрватска опера. Ја знам на памет што се вика тој. И мене ме турат у Тепсија тоа, како жртва нешто. У Тепсија и ме носат, разбираш, на бина тоа, убаво лечено срма, лечиња некој. Лепота од украси тоа, или костимографија. И така почна театарот. Ај после у Кармен, деца, ај у... Кај Петър Прличко, мала програми. И без вас не можеше да оди представа. И после, после пораставме малко, па у Тоска играш Принцови, у Аида играш Робијаш или нешто, разбираш, или војска маршираш таму. И на први, так на Благајна, так. Паричка. Де париш милина, и за садолени. И значи од театар, после Тоска и Аида, одите во салата и пинг-понг. Пинг-понг. И кој резултат, кој меч го паметиш па, од джамли, тие пинг-понгарски дуели што си ги имал? Дуели најак би бил со, го памтам, со Миладинович. Финал игравме, а турнирот 25 мај ја го освоив, тој турнир, а републичко, со Миладинович. А Миладинович прв почна да игра шпин со софтот. И уште не знаеме што соите знаеш. Салата пуна дупки у Маврово горе. Нама, бивша нама, горе салата. Публика, тоа го памтам и не може, и ми сте побо. Бо, нормално, али со спинојце беше цар. Абе, сме играле по 20 пути. Да, от тука маса до среда, како што игра порано, знаеш, алсер, малсер, таа техника беше. Не можеш да го пробиеш. Он мавни, ти дигни му, он мавни, ти дигни му, а беше спектакли. И корешо ќе развие. Да, да. После беше тој Лјупче, дефанзивецот. Кажи го Лјубе. Стефановски. Стефановски Лјубе, тој е добар беше. Миле Никодинов, ето. Да, Гарга немаше проблеми, он. Тие тројца беа така, појак. Да. Значи, и во пинг-понгот тука беше во врвот на Македонија. Ти викам, после отидов на студии у Белград. Е, сега за студиите во Белград, паралелно додека студираше, зимно време доаѓаше, се скијаше, летно време играше тенис и по Белград завршуваш уметничка академија, така? Да, сликарство. Сликарство. Али, многу добри професори имам, од овде ќе прате од Савезот. Знаеш? Писмо, дека е потреба за репрезентацијата, ова, она, она. Значи, е мраспуштот, али и уште такмичењат, уште едно 15-20 дена. Значи, до март таму негде, разбираш? И ме пуштава таму. Така да, една година ја само испуштив. Од Бугарија имав еден, која бе после у Бугарија на студии, која ме зема после овој... Во Бугарија што студираш? Режија? Не, сценографија со режија. Со режија, да. А, тој кој го тепа во ова, тој би рекол, абе, тој ја академик, за академик, и да скијаш, и да играш пинг-понг. Овој нивниот, Јашмаков. Ја, е, да. И ја отидов, и ми дадоа тоа академик, соба у студентски дом, со уште еден дигач на тегови пливач, разбираш?
имаш обезведена храна, убава, појачена храна. Играш тенис за академик. За академик и скијање прави. Ама професор не ме пушташе многу јак професор. И добро што не ме пушташ. Вежби, ова, она. Не ме пушти у Македонија, него само на летовањето и на припреми за тука. А професорот дека академијата имаше професор по физкултура обавезно, ја му бев дукат, што се вика. Ме држеше вака и му игра футбол, рукомет, пинг-понг му взимав медали, тенис медали, скијање на некој. Радјан, абе, тој растеше. Па знам во гимназија за гимназијската екипа на гимназијата. Да, све играме, све. Ништо не ти фалеше што... Како се фалеше, топкер, и тоа пикер играм, кажи. Пикер, утра, бутај се, бле, ти играше десно крило. Точно. Десно крило, па играме... Лабе играше, десен бек. Тупан играше, Ице Стихов, Шахов, Јовче, покојно тоа е млад. Ацика Князев играше првата пред да напушти гимназијата. Јовче, кога ни загина тој голманот што ни беше, тоа трагедија беше. Он бранеше. И види. Па играме со Белград, Нови Сад, нели, купна градови, Ниш. Но... Добро, убави денови, беа, играфе, правефе. Е, сега, овај, овде ми покажуваш ти некои икони, па ајде... А, чекайте ова, за теле, ова, што ти реков дукат, професоров. Да. Е, и сега овде има конкурс у телевизија, 69-та година, за... реализатору дневник или што ја знам, Ахил тут да беа тие маму таму, и ја конкурирам, ама неам диплома. Дека у Бугарија мора да заврши државен испит, па ти ја даат дипломат. Кога сега не ли овде нешто да буна држа, тоа е обнована по некој прашан од сите години, теоретски, разбираш, пракса не, теории само. И шо правиме, а овде конкурсот. Јуни беше. И професор вика, слушај, ќе направиме не фалцификат со секретарката, разбираш, некој поклон од Југославија, нели, таму штикнув, и направи, вика, таа е млада лубава, вика, ја ќе направи, и ми даде копија дека... Тука си готово, завршен. Завршен сум, да, завршен, ама дипломата ќе биде след малку има, така да тоа веќе као готова диплома. И бам, овде, и така ме примија. Значи, можеше, ќе поминеше тој конкурс, али... И во телевизија, додека беше во телевизија, уште скијаше, играше, па стигнуваше и да реализираш преноси и емисии, после дојдов и јас таму, па заедно, па ти реализираше и Олимпијадата во Сараево, на хокеот со Скендер Кули, бевте тандем. Али ова, кајакот беше исто многу јак. Кајакот светското, па Борењето. 75-та, Борењето. Борењето, па Шаховската Олимпијада. Шаховската, ти беше главен. Да, бе, многу во беше. Реализатор, режисер. Ке работеше и тоа, со таа стара техника, немаше одмори. Па ќе дојаме на вечер, ниче коментарите. Башка... Ниче коментарите, па кој ќе дојде Федоцла од Шарпланински клуб, клуб, па брзо треба филмовите да се развиваат. Вечерто оди снимка за цела Југославија. Да. Тоа беше работа. А сега купоите ги нема се. За жал. Е, која ќе се креја, дека 5-6 камери колку ни беа таму, па јас со скиите ќе ги соберам, ти чекаш доле со колата. Прво немаше ни жичара, душе не беше. Идеме со джипоите. Со джипоите. Со джипоите, доле не чекаше тоа комбито, по лабораторија, ти пишеш текстови, ова, она, ја монтирам, ваму, таму, редослед, и иде. Ке изгорав, и добро ќе беше. Добро, тоа и за телевизијата спомнавме, сега Ателјево е прекрасно овде, ајде опиши ни ја оваа слика. Иконостасот. Добро. Види сега да... Тоа значи тоа? Не... Ова, значи, ќе ја туриш сликата, така ли? Ова е минијатурен иконостас. Не е минијатурен, 2,5 метри на метар и нешто, али е комплетен иконостас што е у црква. Тука доаѓа рајските порти, доаѓаат главните икони, доаѓаат сите апостоли и горе
тајната вечера и ламните ти злото и имитација на резбата на иконостасот, така да тоа е голема работа. Сум го доладил, ја мислам дека сум го многу многу сакам и така. Да, е прекрасно изгледа. Тоа не се дава, мене ми е душа да ика како ќе го дам тоа. Тоа е така. Ова спротивната страна, а другата слика е ова, ова е слика веќе, не е икона, него е слика Христовото воскресение таа. Радика звуците еча тапани, журли тапани, небото се крши, тоа е слика. Тоа слика житието цело на Исус Христос. Почиње од благовештението, раѓањето, крштевањето, благање во Јерусалим таму, распетието, полагање у гроб, пиета, оплакувањето и на крај воскресение, Великден, да. Е, тоа е така една послихарски малку, а други икони, сеќе у ателието можда ќе имаш, ќе видиш горе, имам слики доста таму, актови, да. Ги направим посебно, шапка таму, нешто, шарпанинци, така тоа ми е многу полесно, више не можам, не вика нешто да правам у црква, не вика, да, не може више се пентариш тоа, више си поминал. Е, сега времето како го минуваш, Сашо? Јас често на пријателите кои ќе зборуваме, ќе ми речат, аме, Сашо, не го гледаме, што ќе го гледате? Готово, горе е он. Он се сибиња од планина и за снимање на емисијата. Викаме, ќе снимаме, човек сибнат од планина. Кој? Сашо Пано. Таму имаш викендица и се пресени да, практично. Да, и таму ми е и ателје, и галерија, и тоа ми е шкијање имаш, имаш друштво понекогаш си правиме, мераклиски песни, таму војниот дом и тие се многу фини, имате една атмосфера кај ни пријатна, весели. Со скијање во немој да претеруваш, не си во тие младешки години па не, да ги изведуваш од ние што сега ќе бев, ама две години и тоа скрши многата горе, ама на трава. Се лизнав на трава и тоа и неки пеш. Добро, правевме некој, како што си кажа, джезмен се, може и тоа поделувало. Ама, види ја толку, кој отече ногата, ваму, таму, 6 месеци ја горе, тупан, црна стана. Абе, доктори ми доваѓа, вика, абе, иди доле, абе, ја, буграно. Кога доаѓам овде, си ми више ме донесе. Што си чекава? Ова скршеница, како одиш вака, тоа. И послуша една година, па рехабилитацију. Иначе ќе скијаш и уште? Оу, немаше. И сега скијам, више ми помина. Сега скијам, ама не така више. Ај сега малку, еве, пред крајот на емисијата ти беше и тренер. Беше тренер на скијачите, на Лисец, се сеќавам. Тоа беше една многу, тоа е пред војната да стане у Југославија неколку години. Работевме со нив, деца, фантазија. Таленти, лета, таа генерација, све шампиони скача. У кој ден дисциплини? Славам, Велеслав, спуст немавме, дека више кај нас спустот отпадна, не може да го пиме. Али Велеславам, славам, врни шампиони. Така да, тука беше Рефик Јаја и Драшко Илјовски, и ја. Чајка, Зоран Чајка, директорот, што беше на Тетек, на Тетек, тој помогна хотел, исто, да. До многу за децата, за смешта и маму таму, исхрана нешто. Така да имавме убави услови, и шта, и дојде ратот, и све се раподно. Нели? Југославенскиот рат. И од тоа веќе не работиш. Керка ми беше првак пред Дуни Мавловска, те паше 2 пати. Разбираш? Да, тоа беше и, пред, ама ние, пред распадот да, на државата. Да, и ние прекинавме со тренинг, активности. Пелистер си продолжи, можеше таму така колку толку. Овде нели караулата, ваму, таму, почна војска нешто и така се разби се. Тоа колку да кажам дека беше и тренер, имаш убава генерација, а сега мислам дека си живееш убаво, таму фино ти е, задоволен си кога ќе се чуеме по телефон. Никогаш не си ми рекол, станувам од спијање, туку доаѓам од гезма. Е, па стално ти кам дој да се увериш, а? Секој ден ми, секој ден. Секој ден си имаме расположение. Каде, во,
Офицерски го добија? Било каде. Ако е, пај, кажи ги местата да знам кај. Само офицерски и црквата, конакот. Тие децата се исто добри, држат конак. Има кај, таму довајдат планинари појше, разбираш? И овде многу пријатна атмосфера. Црквата далеко е за мене, треба качување таму, па, а не сум у кондиција како не е многу шо. Не е многу тоа. Ако треба те веќе да земе со хеликоптер. Еднаш се враќавме јас и ти, ако се сеќаваш на Пелистер со ратрак на полнок од Битола. Децата го. Дојдовме и вика, мајде горе, па среќа не беше заспан тој возачот на ратракот, па не качи до Копанки. До Копанки. Тогаш правевме некоја емисија за телеспорт. Да. Од телевизија во сеќавање, барем мене ми се и оние патувања кога ги снимавме кросевите низ Македонија, РТВ кросеви. И се сеќа едно шише, никако не можеше да го фатиш во комбито од Берово на кај Струмица преку Огражде, лево, десто. И стално ти бегаше, ама на крај го улови. И се добро се завеш. Имаш убави бигови, Саша, да, и во професионалниот живот. После работе и тие други емисии, нели, ја оформиме таа за обштетен слух, како си каше, со Мареова и Мејду, Менду. И после у Турска со овој забавни емисии, новогодишни, така да и у Албанска малку работе. Документарна уште сеќаваш таму Мишо во Стони, може? Така да си година по година си оти у спортска беме колку 17-18 години скоро. Да. Во спортска практично најдолго се задржа, да, после овие други работи и така. После у спортска дојдоа убави дека јавиш и суморив, убави наследници, кажи го Јовица, Зоран, Гоце, убаво, работеа и снажно и така да немаш. Па и работа туше. Работа. Зоран Нефовски и Гоце Ставрески се главните режисери за спортски преноси. Го продолжуваа твоето. Е сега на здравје, мислам ти. Можеш да се напиеш, јас кока-кола ве испив сега, кој ќе заврши разговоров уште малку. И ќе се разделиме, па до следно видување горе на Попова Шапка. Ја ви канам да ми дојдете на гости. Па ќе дојдеме. Ама не на еден ден. На убаво така. Да гезве сакаш да кажеш. Да, гезве не се прави еден ден, а? Да, да. Треба да трае потолно. Добро, малку се одалечи од одној спортски дел. Ама така било. Да, за да ви го прикажеме Сашо Панов во вистинското светло. Така било. Е, сега кажи ни уште пред разделбата од семејството, сопруга која има галерија. Шо рече, кај ти се, пекарот е од сопругата. Разбираш? Да. Тоа еден го чувам да не ми се наљути, а моите у музеј што ги зема, другите има во купче, се думнете купче, се оде пред дека околу стотина медали имаше. Нешто на шапка, ево ова од олимпијадата само. И златна плакета има на град Скопје за спорт. 40 годишница, 50 годишница од Шарпанински куп ни дадо исто златни плакети. Ова од олимпијадата. Добро, и сопругата Васка, Васе беше спортист. Првак. Да. Тенис беше, исто и она е сликарка и со керка ми си работат на една галерија. Керката исто така беше спортистка, само Стеве не се занимаваше или тој со спортсинот? Не, тоа си скијаше, тоа мол и така. Колку внуци имаш? Па имам една внука од синот и внук. Разлика е 11 години. Внуката веќе до 15 години беше првак у скијање, до 15, дека нема други такмичења, туку има едно првенство, удовадјат од Србија, за млади до 15 години, заклучно. А Малиев сега е, не почнал уше да скија внукот, повајда че... Ќе тргне по твоите стапки, ќе му биде тешко, зашто да се определи за скијање, тенис, пинг-понг? Али да бидеме малку по-напредни во организација на Шапка, на Маврово, на
на Пелистер, на Крушево, да се почне това, да има да се циркулира, да се разбира и туризмот. Никако да го завршам разговорот со тебе, наздравив пред малку, ќе наздравиме и сега за конечен крај на оваа емисија, во која што те представив на гледачите онаков каков што си. А на вистина Сашо Панов е посебен феномен по многу работи специфичен во македонскиот спорт, шампион во три спорта. Не верувам дека има некој друг спортист со тие резултати и зазема едно заслужено високо место во македонската спортска историја, би рекол во нашата спортска антологија.